Најнискиот износ на пензија не може да биде предмет на извршување. Од ова законско правило има исклучоци во два случаја. Фондот прави задршка од минимален износ на пензија кога извршителот ќе достави судска одлука за издржување или популарно кажано алиментација. И вториот случај е само кога пензионерот ќе даде писмена согласност, ќе му даде писмена согласност на извршителот, кој пак тој документ, таа изјава од пензионерот ќе ја достави во фондот. Само во овие два случаи фондот прави задршка кога станува збор за исплата на минимални пензии.